Нова 30 милионска инвестиција во Тирз. Денеска во Бунарџик се отвори фабриката IFA Automotive, во која ќе се произведуваат воздушни перничиња за автомобили на европскиот пазар. Новата фабрика е американско-кинеска инвестиција на компаниите Yanfeng и ARC. Оттаму велат дека она што ќе се произведува во оваа фабрика ќе ги штити луѓето од несреќи и повреди. Работиме на вистина напорно за да го направиме овој чекор за отворање на капацитетите и сум сигурен дека во перспектива Македонија ќе биде една од успешните бизнис соработки. Горди сме што го имаме овој нов потфат на ЈФА во Македонија за понатамошно зајакнување на нашиот печат во Европа за подобро да ги служиме нашите купувачи. Според директорот на ТИРЗ Јован Деспотовски, со оваа инвестиција се заокружува еден инвестициски циклус кој ќе донесе нови стотина вработувања. Вели, со овој проект Македонија покажала дека знае да биде достоен партнер за глобални играчи како Yanfeng. Покажавме дека и мала држава како Северна Македонија може да донесе сериозни глобални играчи како Yanfeng. Не со пари, не со сила, не со скапи кампањи, туку со паметен пристап и со слушање и имање разбирање за потребите на партнерите. Тоа со новата инвестиција ќе овозможат пристојни услови за работа и многу и доста попристојни, да не кажам, одлични услови за остварување на достојна живеечка за над 100 наши сограѓани. Според Yanfeng, како светски реномирана компанија, нудат супериорен интериер на автомобилите со комоција сигурност и смарт технологија. Yanfeng има фабрика и во Србија, каде фокусот е производство на сигурносни појаси. Таму досега имаат вложен околу 40 милиони евра и вработени се над 230 лица.